програмата е наречена Платформа 1198, затоа што содржи 1198 проекти и е длабоко визионерска програма посветена на развојот на Македонија, срочена за да гарантира целосно функционирање на системот. Решаваме огромен број на проблеми кај граѓаните, затоа што за нас граѓаните се на прво место. Програмата Платформа 1198 се подпира на 6 клучни столба. Прво, активна и постојана борба за квалитетен животен стандард. Она што им е најпотребно на луѓето е всушност пристоен живот. Второ, отварање на фронт против корупција. Трето, институциите да работат според законите. Четвртиот столб е обезбедување на функционален систем за граѓаните. Пето е заедничкиот патриотизам, кој во суштина е патриотизам кој обединува. И шестиот столб е непоколебливо почитување на правата и слободите на луѓето. Поддршка за Платформа 1198 е повеќе од клучна за да се реализира визијата за изградба на подобро општество кое е изградено им служи на врховниот суверен, а тоа се граѓаните. Граѓаните се почетокот и крајот на секоја мерка во оваа платформа. А верувајте дека сме многу сериозни и многу озбилни во оваа намера. Ќе победиме, победата ќе биде голема, не чека потешката работа. Треба Македонија да трансформираме. Ви благодарам да сте живи и здрави. Промените во твои раце. Македонија повторно твоја. Заокружи број 2.